4. мај, денот на турската култура, ние како филолошки факултет во склопот на второ рангираниот универзитет Гоце Делчев на шангајската ранг листа се трудиме да бидеме во тек со сите настани и особено да покажеме почит кон настаните од областта на културата и јазикот на сите јазични групи кои што ги имаме во склоп на филолошкиот факултет. Денес по повод на турскиот ден на културата. Имаме една организација која што ја организираше Катедрата за турски јазик. И зошто ни е битно да го истакнеме овој ден? Бидејќи турската култура представува еден хетероген збир на култури, дури од времето на Византија, Европа. Денес, односно во минатиот век, токму оваа турска култура претрпе многу промени. Би рекле позитивни, затоа што можеме слободно да кажеме дека токму турската култура денес представува еден збир на екстремностите од западната и од источната култура и традиција. Денес турската култура се стреми што повеќе да го придобие, односно белегот на модерна, западна култура, но сепак ги задржува традицијата и верските обележја. Ние како филолошки факултет денес ја имаме честа да бидеме вклучени во програмата на УНЕСКО, кој што ја прогласи 2016-17 година на година на познатиот Ахмет Јесеви, за кој што денес ќе се говори. Тој е мистичен поет и ние ќе имаме често од видни професори да добиеме повеќе информации токму за ова. Во рамките на денот на турската култура, ние денес ќе направиме една обемна и богата програма посветена на Ахмет Јесеви. 2006-2017 година од страна на УНЕСКО е прогласена за година на мистичниот поет Ахмет Јесеви и ни целиот свет се направено околу 300 програми и ние се надеваме дека на овој начин ќе го одбележиме ово чествување и во рамки на нашите можности. Групата за турски јазик и книжевност денес ќе направи поетско читање од мистичната поезија на Ахмет Јесеви. Потоа ќе има панел посветен на Ахмет Јесеви за неговиот живот, за неговото дело. Исто така, потоа ќе го прогласиме и победникот на надпреварот за најдобар поетски превод посветен на Ахмет Јесеви. Значи, надпреварот беше анонимен. Денес псевдонимот ќе се каже на победникот и навистина е голем успех нашите студенти да преведат мистична поезија од Ахмет Јесеви на македонски јазик. Се надеваме дека овој надпревар, поетски преведувачки надпревар, дека ќе продолжи во иднина, дека ќе прерасне во една традиција. Наградата се вика Лебедов превод и се надеваме дека во иднина ќе има многу заслужени добитници на Лебедовиот превод. Ми причинува посебна радост и задоволство што токму во Штип се одбележува една универзална поетска личност како што е Ахмет Јесеви. Јас бев почастен со тоа што во таа чудна 1999 година, видите, и тоа е едно чудо од духовен вид, да се појави на македонски поезијата на еден светол блесок кој што и по 900 години знае да живее.